Ева, ке гледате. Во Охрид се одржа работна средба за права и обврски кои што произлегуваат од Законот за работни односи и колективни договори. Охриѓани даваат поддршка за лицата со посебни потреби. Без отстранување на правната и политичка пречка не можам да доделам мандат, истакна председателот Ѓорги Иванов во интервју за Унгарската државна телевизија. Се скрши гранка од Охридскиот чинар. Мини сајм на книга во јавната установа Детска градинка Јасна Ристеска. Дечињата пак од Лихнида во посета на езерската полиција. Ова се само дел од најавите за денешниот дневник. Покрај нив во дневников избор на вести од светот и спортот, а вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Во Охрид се разговараше за Законот за работни односи. Масовна поддршка од охриѓани за лицата со посебни потреби. Прво место и награда за најдобар играч за ракометниот клуб Лихнин на турнирот во Златибор. Добар ден. Ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Во Охрид денеска се одржа работна средба за права и обврски кои што произлегуваат од Законот за работни односи и колективни договори. Настанот беше во организација на Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии МАСИД во соработка со Стопанската комора на Македонија, Стопанската комора на Северозападна Македонија и Епицентар Интернационал. Подобрување на усогласеноста на компаниите со законската регулатива и поттикнување на бизнис секторот со свој предлози да помогне за подобрување на легислативата е целта на информативната сесија што во рамки на проектот Партнерство за подобра бизнис регулатива поддржан од УСАИД се одржа денеска во Охрид. Како што истакна Билјана Прличкова од Стопанската комора за информатички и комуникацијски технологии која е партнер во проектот, дури 70% од компаниите што се целна група на овие сесии се правни субјекти надвор од Скопје. За таа цел и ги организираме овие инфосесии во 19 различни градови во периодот на овие 2 месеци, веќе се 10 спроведени, уште 9 отприлика очекуваме, значи да се случат во наредниот месец. Средбите се на три теми. Едната тема е работни односи, другата тема е даноци и царини и третата тема е животна средина. Според Ана Марија Маневска од консултантската компанија Епицентар, темата била избрана врз основа на истражувањето спроведено во рамки на проектот, кој покажало дека најголем интерес за дискусија кај бизнис субјектите се правата и обврските што произлегуваат од Законот за работни односи. Оваа тема беше избрана врз основа на истражување направено врз 177 случајно одбрани компании и како едно од најактуалните теми беше одлучено работни односи, даноци и царени, како и животна средина и урбанизам да бидат темите на кои што ќе се зборува на овие инфосесии. Организаторите велат дека искуството кое што ќе произлезе од овие настани ќе се искористи како материјал за организирање на други целни активности во рамките на проектот, како и за подобрување на јавно-приватниот диалог во државата. На градскиот плоштад во Охрид денеска беше отворен пункт каде граѓаните ќе можат да ја дадат својата поддршка на иницијативата за законски измени со кои треба да им се олесни животот на лицата со пречки во развојот. Во Охрид се собираат подписи за поддршка на родителите на деца со посебни потреби. Голем број охриѓани го дадоа својот подпис за поддршка на лицата со попреченост и нивните семејства на пунктот поставен на градскиот плоштад во Охрид. Сами на себе не можат да решат, да си ги подобрат условите. Треба, макар да ни задржат на нас пензионери, сум на пензионери, да ни задржат мал процент, да имат за ними барем да се осеќат малце подобро меѓу другите луѓе. Познавам многу и во моето место на живење и овде во Охрид. Јас сум за нече поправа в коли, јас сум пензија. Му имам и поправа на колички инвалидски и така да сум со сето срце и душа да може да му се помогнат. Дадов за помош на тие деца. Не требаше да дојди тува, требаше тоа да се реши на други начин. Има средство, има можност, само волја. Ја мислам дека е тоа хумано, само сепак како е од страна на владата или на државата, не треба ова. Едноставно да се реши.
Со иницијативата се бара измена на повеќе закони и подзаконски акти, а меѓу главните барања е да се избрише старосната граница од 26 години, по која во повеќе закони им се ограничува државната помош на овие лица. Со измените се очекува да се подобри животниот стандард на лицата со посебни потреби и нивните семејства, но и да им се подобрат здравствените услуги и кои ги следуваат со закон, а кои се моментално на некое незавидно ниво. Пунктот на кој ќе се собираат подписите ќе биде отворен утре од 10 до 18 часот. Се додека не бидат отстранети правната и политичка пречка, не можам да го доделам мандатот за составување на влада, вели македонскиот председател Ѓорги Иванов во интервју за унгарската државна телевизија МТБА. Интервју за унгарската државна телевизија МТБА на македонскиот председател Ѓорги Иванов, во кој што отворено зборува за политичката криза во земјава. Според Иванов, постои правен и политички проблем за определување мандат за состав на влада. Политичкиот проблем, односно тиранската платформа, според Иванов е посуштествениот. Мнозинството беше обезбедено со уцена да биде прифатена платформа на партии на албанците од Македонија, која е донесена во Тирана во кабинетот на премиерот на Албанија. Тоа согласно нашиот устав и согласно нашите закони е доведување на Македонија во подредена состојба и зависност на друга држава. Тоа е и казниво дело, но и се коси со заклетвата која сум ја дал кога сум ја презел функцијата претседател, бидејќи јас не само што совесно и чесно треба да вршам функцијата претседател, да го штитам уставот и законите, јас сум одговорен за сувереноста, територијалниот интегритет и независноста на Македонија. Вели претседателот Иванов за унгарската МТБА. Според председателот, доколку даде мандат на некого што прифатил платформа на туѓа држава, ќе биде доведена во прашање независноста на државата. Ако дадам мандат на некого што прифатил платформа на туѓа држава, јас ја доведувам во прашање независноста на државата и таа одлука може да биде оспорена. Затоа превентивно кажав, кога ќе се отстранат правната пречка и политичката пречка, нема ништо спорно да се додели мандатот, но додека не бидат отстранети правната и политичката пречка, не можам да го доделам мандатот. Истакна председателот Иванов во интервјуто за унгарската државна телевизија. Видовме дека средства од американските државјани од даночните обврзници на Соединетите Американски држави се префрлани во фондацијата која го носи името на Сорос и се користеле дури и за насилни акции. Едно нив беше и палењето на Народната канцеларија. И без грижа на совест, тие тврдат дека тоа било протест, односно начин на делување на таквите организации. Изјави Иванов во интервјуто одговарајќи на прашањето која е улогата на Сорос во Македонија. Во Охрид не стигнуваат протестите за поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓаните порачаат дека категорично се против тиранската платформа подпишана постизборно во друга држава. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија над 50 дена организираат протестни маршеви во Охрид. Со развиорени знамиња, транспаренти и песни, илјадници охриѓани порачаат дека се против тиранската платформа, која може да ја разедини Македонија. Ова што се случува во Охрид веќе скоро два месеци, навистина е народ, македонскиот народ, излегува да се ги чува своите интереси, да се чува својата територија, да се зачува своето знаме, химна, својот идентитет. Навистина е чудно што господинот Заев се чука во гради дека бил најголем македонски патриот, не знаејќи дека македонскиот народ заедно со сите граѓани кои што живеат на оваа територија го осудуваат како предавник и злосторник, кој што е аболициран од поранешниот председател Бранко Црвенковски. Овде сакам да напоменам дека веќе македонскиот народ за излез од оваа криза, која како економска, така и политичка, единствен начин на излез од оваа криза треба да го бараме во предвремени како локални, така и предвремени парламентарни избори, со единствена цел некои од овие поголеми политички опции, дали ВМРО, ДПМНЕ или СДС,
да можат слободно да оформат влада. Вообичаено, како и предходните денови, учесниците на протестот се собраа на кружниот тек кај Охридската гимназија. Пошто се упатија низ улиците во централното градско подрачје до градскиот плоштад, од каде упатија заедничко барање за целосно отфрлање на платформата на албанските политички лидери, за која сметаат дека е директен атак врз унитарниот карактер на Република Македонија. Повторно се скрши крошна од Охридскиот чинар, овој пат од чинарот на улицата Гоце Делчев кај Кошишта. Среќа во несреќа што гранката се скрши во вечерните часови кога нема голема фреквенција на луке. Синоќа околу 21 часот тешка гранка се скрши од стариот чинар на улицата Гоце Делчев кај Кошишта и падна врз автомобил. За среќа во инцидентот нема повредени. Овој чинар заедно со другите во градот и стариот коџеџик кај црквата Перивлепта се вклучени во проект за санација и ревалоризација бидејќи дел од охридските чинари се заштитени според стариот закон како споменици на природата. Ова не е прв пат да се скрши гранка од ова дрво, а тоа е причината што ги вознемири охриѓани. Тие бараат надлежните што поскоро да ја направат најавената санација, затоа што повеќе од очигледно е дека дрвото попушта пред временските неприлики, а секако влијание има и староста на чинарот. Инаку за подсетување, секторот за заштита на животната средина и управување со отпад при општина Охрид отпочна постапка за набавка на услуги за изработка на елаборати за ревалоризација и санација, односно ревитализација на охридските чинари. Постапката е веќе завршена, а избран е и најповолен понудувач. А според оваа постапка и според најавите на Општина Охрид, ревалоризацијата предвидува повеќе активности. Овие активности предвидуваат преглед, анализа и селекција на стручните материјали кои ќе оплатновите стебла, реализација на теренски увиди, изработка нацрт текст на елаборатот за ревалоризација на плантоновите средба, одржување на сознанство со сите засегнати страни и изработка на конечната верзија на елаборатот за ревалоризација на плантоновите средба, плантоновите стебла се извинувам, спроведување на мониторинг на состојбата со плантоновите стебла и предлог конзерваторски мерки согласно изработениот елаборат. Во целата оваа постапка вклучени се стручни лица и тоа дендролог доктор на науки, фитопатолог, ентомолог и еколог. Веруваме дека кога целосната оваа постапка ќе биде завршена, ќе ги завршиме сите приказки, недоследности и недоречености во однос на чинарите кои цениме дека навистина се природна редкост и навистина заслужуваат вниманието и потребната заштита. Во елаборатот за ревалоризација се опатени чинаровите стебла на плоштадот Чинар, двата чинари на улицата Димитар Влахов, пред просториите на Црвениот крст, едно стебло на крстосницата Јане Сандански со булевар Туристичка, чинарот на улицата Питу Гули во Влашка Мала, како и коџеџикот во дворот на црквата Света Богородица Перивлепта во стариот дел на градот. Течењето од градинката Јасна Ристеска денеска во рамки на минисаемот на книгата се запозна со дело од авторите за детска литература. Беа промовирани неколку нови изданија, а од детската градинка вела дека секоја среда ќе има нова промоција. Во детската градинка Јасна Ристеска денеска се одржа мини саем на книгата на кој што дечињата се запознаа со некои од авторите за детска литература. Целта на манифестацијата, како што рече директорката на градинката Розе Костеска, е да се создаде љубов кај децата кон пишаниот збор и читањето. Ова е една несекојдневна можност, од прв пат се организира во нашата градинка и се надевам дека сите воспитни образовни установи од нашата република ќе го почнат да го применуваат како пракса со цел да ја развиваме, значи, желбата и љубовта кон собствениот мајчин јазик. Во рамки на мини саемот беа промовирани неколку книги од издавачката куќа Едукамак. Станува збор за книгите Разиграни чадорчиња од Ели Маказлиева, Авантурите на мачорот Перко, Бидејќи јас сум дете од Александра Велинова, Езоп сто илустрирани басни. Важно е што имаме директен контакт со публиката, дечињата ќе може да ги сретнат и авторите тука лично и да поразговараат со нив, а тие да им се представат со своји дела. Делата се навистина прекрасни, богато илустрирани, авторите се докажани имиња кои што се и во педагошката сфера навистина во врвот, а и како автори се докажани одлични имиња на еден прекрасен стил, жив јазик, со теми многу блиски до современото дете и со пораки кои што се поучни, воспитни, но сето тоа на еден убав, сладок начин, симпатичен,
привлечен начин за децата, достапен до нив, значи книги кои се блиску многу до современото дете. Од детската градинка Јасна Ристеска најавуваат дека секоја среда во рамки на отворениот ден ќе бидат промовирани книги за деца од различни автори и издавачки куќи. Во рамки на годишната програма за заштита на животната средина и природата, секторот за заштита на животна средина и управување со отпад го реализираше проектот «Креира ја својата органска градина», со кој што Општина Охрид на симболичен начин го одбележа денот на планетата Земја 22 април. Проектот како пилот активност го спроведе Основното училиште Христо Узунов Охрид и Основното училиште Ванчо Николевски од Лескоец. Во двете училишта со поддршка на јавното предпријатие Охридски комуналец беа уредени градинарски катчиња каде што учениците засадија неколку видови зеленчук. Одржувањето и следењето на овие органски градини понатаму ќе биде во рамки на наставата по биологија во двете училишта. Целта на оваа еколошка кампања е учениците од најрана возраст да се запознаат со органското производство на храна и истовремено во рамки на наставната програма да имаат практична настава, а со тоа и проектот ќе има одржлив карактер. Ивце Пивце, особено популарен кај публиката од 2 до 12 годишна возраст, ги анимираше учениците од Основното училиште Кочорацин во Домот на културата Григор Прлечев во Охрид. Дечињата од Основното училиште Кочорацин Охрид имаа можност да уживаат во представата и анимациите на Ивце Пивце во Дом на култура Григор Прличев. Многу мина се прашуваат кој е вистински идентитет на популарниот радиоводител, кој во своето портфолио го има запишано и водењето на фестивалот Златно Славиќе 2004, а беше и дел од одличниот фестивал Баскер Фест. Неговото вистинско име е Ивица Маринковиќ, уште како дете на 6-7 години го викаа Ивце Пивце во населбата во која живеел. Тајната на неговиот успех со децата е искреноста. Концептот на представата е забавен, кој ќе се земе во предвид преоптовареноста на децата со училиштето и обврските, посетата на разни курсеви и тренинзи. Овие часови едноставно им овозможуваа прочистување на вентилите. По завршувањето на представата, Ивце Пивце им подели и мини книги на сите ученици со основните еколошки поими. А 50-тина деца од детската градинка Лихнида денеска ја посетија и полициската станица за граничен надзор Охридско езеро. Дечињата од Лихнида во посета на езерската полиција. Со активностите на езерската полиција во заштитата на државната граница за безбедносен езерски сообраќај и во заштитата на рибниот фонд на Охридското езеро, како и за другите мерки и корисни информации поврзани со секојдневната работа, денеска најмладите ги запозна командирот на полициската станица за граничен надзор, самостојниот инспектор Миле Колески. Командирот заедно со тимот на езерската полиција на најмладите им покажа и дел од опремата и материјално-техничките средства што ги користи езерската полиција. Најмладите на денешниот едукативен час со виден интерес ги разгледаа полициските чамци и глисери, полициските скутери, како и возилата и моторциклите, што останатите полициски службеници постојано ги користат во секојдневното извршување на другите работни задачи. Денешната посета на децата од градинката е планирана активност во рамките на проектот «Мојот пријател полицаец». Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело тешка кражба, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 33-годишниот НЈ од Охрид. Пријавениот казненото дело го сторил на 23 јануари оваа година во вечерните саати од куќата на улица Момчиле Јордановски во Охрид. Тој откако констатирал дека во куќата нема никој, со подесеналат и со примена на физичка сила ја отворил влезната врата, влегол внатре и од дневната соба одзел еден саксофон марка Селмер Прелуде во црн куфер во кој имало и усник за алт саксофон марка Јагани Сава и еден кларинет буфетец во кафеав куфер. На тој начин пријавениот НЈ се стекнал со противправна имотна корис од 150.000 денари.
Голем успех за младите ракометарки од ракометниот клуб Лихнит. Тие изминати од викенд учествуваа на силниот меѓународен ракометен турнир во Златибор, каде што го освоја првото место. Дополнителен успех за клубот е тоа што ракометарката Викторија Алексиевска беше избрана за најдобар играч во финалниот надпревар. Ракометниот клуб Лихнит се закити со златен медал во силна и квалитетна конкуренција на меѓународниот ракометен турнир во Златибор, кој се одржа од 21. до 23. април. Во своето второ учество, охридските ракометарки успеаа да се искачат на тронот и да ги збогатат своите витрини со нов трофеј. Беше доста тешко, имаше повеќе екипи од Белград, од Црна Гора, и тие беа навистина добри екипи, но ние со нашата желба и мотивација за да го освоиме првото место успеавме. Со екипата на Подгорица игравме во големото финале. Беше навистина тешко, беа тие се навистина девојчиња што многу добро одиграа, но нашата желба беше уште поголема за да го освоиме првото место. Одличниот викенд на турнирот во Златибор за ракометниот клуб Лихнит го комплетира и Викторија Алексиевска, која беше избрана за најдобар играч во финалниот надпревар. Поголема мотивација нема од ова ништо друго, тоа што врвни лица и тоа што стручни тренери и суди и се гледаат и ти го даваат ова признание, сепак ти потврдуваат дека твојот труд и се она што си вложил во ракомето се исплатува и навистина е мотивација за понатака да продолжиме со уште поголем труд, со уште поголеми вложувања во ракометот и да стигнеме на што повисоко ниво. Покрај Лихнит со голем успех од турнирот во Златибор се врати и пионерската екипа на Охрид 2013, која исто така го освои златниот медал, а 16 годишниот Мартин Ивановски беше прогласен за најдобар играч. Во дневникот на ОД 2 минути за временската прогноза. Времето во Македонија ќе биде сончево и топло со мала облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринската температура ќе се движи од 1 до 8, а дневната од 19 до 24 степени. Утринската температура ќе се спушти до 4, а дневната ќе достигне до 24 степени. До петок ќе превладува сончево и топло време со мала до умерена облачност, ќе дува умерен јужен ветер. Утринските температури ќе бидат во постепен, а дневните во позначителен пораст. Од ноќта кон сабота облачноста ќе се зголеми и за време на продолжениот викенд ќе преовладува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Од недела ќе почне да дува северен ветер кој ќе донесе спуштање на температурите. Во понеделник попладне се очекува нестабилно време со појава на грмежи. Почитувани, на регионалната телевизија ОД2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОД2 телевизија.